Ti reko? Mi neće. Ti reko? Mi neće. Ovo nije prvo izdanje na vašto miljena emisija Ti rekov mi reče za 2024. godine. Januari mjesec pravimo pauza spored astrologije. Te divojke, da li vjerujete u astrologiju? Da. I ja mnogo vjerujem u astrologiju. Kaže дека новата година ќе почне од февруари, дека јануари бил тежок месец, така да од февруари може да очекуваме нови некои успеси и победи во животот. Така да затоа ние одлучиве да стартуваме од февруари. Добро дојдовте уште еднаш во прво издание за 2024 година, ај за февруари месец. Ова епизода се емитува денеска прекрасен ден 13 февруари. Кога сме кај 13 февруари, утре сме 14 февруари, денот на заљубените, а во ни роденденот најдат моите омилени пејачки Бојана Скендеровски и пејачка со која спорастав и на времето цело време оде во една кафана тарапана, Елена Велевска. Добре дојдовте во Ти реков ми рече, многу ми е чест што сте овде и се надаваме кај ти направиме одлично шоу. Сигурно. Давид, добро те најдовме, навистина. Многу стубави морам да кажам. Благодариме. Се потрудивме за кај тебе, ни беше инаку срам да дојдеме помалку од убаво дотерани. Глупост. Се шигувам. Драго ми е што сме тука, затоа што мислам дека имаме многу работи кои што можеме да ги споделиме со твоите обожаватели. А со Елена гледачи, гледачи. Ајде, нека биде обожаватели, да. Фала ти, фала ти. Тоа се сепак така, и ваши, имаме интересни рубрики. Да, тука гледам, ау, да, ќе има интерес. Тоа за самиот старт, ако може некој од режија да ми помогне со реквизити. А, еве еден голем фраер, добро. Дали ќе се појавиш ти во кадар? Како што реков, денот на заљубените е утре. Јас се надевам дека вие сте заљубени жени. Бојана, сепак е утре твоја троенен, ти честитам. Благодарам, благодарам. Да си жив и здрав. Елена, повели на тебе. Благодарам. Така да, јас сум валјда првиот што ви честиташе празник и тебе роден ден. Да, за сега си од мене, ти благодарам, ти благодарам, Еленче. Е, заборев една работа. Ајде, повели. Утре и Свети Трифон, заборав е тука да земе за пиење нешто. Вино требаше да донесем. Да, добро не сега. Не знам дали имаме вино. Аха, па може да го отворим. Ама, треба да сокриеме нешто со тоа вино. Ама е, добро, може ќе отвориме со тектата емисија. А може би ќе откриеме многу работи преку тоа. Така, така, може би. Затоа сум ја облечен од црвено како црвено вино, така да. Така да, по-добро без вино. Да, да, да. Имаме ќе добиете и прекрасни подароци од нашите пријатели, тоа се Сиора органска козметика, најдобри во Македонија, македонски бренд, и Ол Електрик, најдобрите електрични велосипеди, тротинети, овај мотори, најдобрата оваа мото опрема, имате кацики, ракавици, навистина Ол Електрик треба да ги посетите ако сте љубители на моторите, да верувам дека. Така почнеме да возиме. Тротинети сега се актуелни. Имате ли проблема да возите? Највише ги мразам во сопраќај додека возам кола. Затоа што не ги приметувам. Тоа е најстрашниот дел, затоа што се само гледам еден човек вака што движи, мислам или особа што движи и малку ми се... Добро, Ол Електрик, имате електрички, тоа се на вистина... Инаку не мора да значи ништо, да, супер еколошки се и така натаму. Да, абсолютно, абсолютно. Да. Кога сме кај твојот роденден, дали ова е, рековме, да, ова е твојот прв подарок за роденденот? Да, и ова ми е јубилејен роденден. Јас сум човек кој што не ги крие години. Сакам да е спорно, тоа тема вечер незгодно сека. Да, да, заокружувам 40 години и се уште не можам да си поверувам. И често пати со моите другарки се зезаме дека 40-те се новите 20-ти. Па така е. И така ќе се трудам да го живеам следниот период, односно следната цела една деценија. Значи, јас полгодин имам тогаш, една година имам. Јас сум 21. Ти можеш да ми бидеш син. Како за објаснување. Кога си се родил, јас сум имала 19 години. Ако сум побрзала малце, може би ќе има вака вокав син како тебе. Како и да е, срекна сум со тоа што до сега сум го доживеала во животот, што го градам, што го имав. Се надевам и тоа што ќе го имам и мислам дека жените се поубави, поубави и посрекни, поисполнети се од оној период кога веќе се зрели, нели? Кога знаеме што сакаме. Не би се менувала за твоите години, затоа што тогаш бев... Моите се тешки години. Не искусна. Тешки се, апсолутно. Моите се тешки. Не се плаќа со... Апсолутно, апсолутно. Ме интересира сега да ставиме старата, дали Васко, твојот сопруг, кој ќе го поздравиме во оваа прилика, ти ме изненадено, со каков под... какви подароци ти има купувано, Васко, до сега? Скапи? Дали си материалиста? Елена, ти? Воопшто не. Не, материалист не. Духовното значи нешто повеќе, емоционалното, да. Убавиот збор во секој случај. Види, без пари сигурно, извини Еленчо што ќе те прекинам, па ја да се надоврзе се на мене. Без пари не може да се живее, да бидеме реални. Значи, парите ни се техничко средство за да можеме да функционираме, нели? Да можеме да си платиме храна, струја, кола да имаме. Но кога сте во некаква веројатно емотивна релација со некого, најмногу ви значат ситните работи и внимание. Апсолутно. А ако некој ви купува скапи подароци, а не е тука за вас и баш му е гајле за вашите чувства, ништо не значат. Точно. Еве Елена, може подобро од мене може да го каже тоа.
оставам на тебе. Па добро, јас секогаш сум била верник и оставам на Бог да си ги реди работите како што треба, така да во моето доживотно искуство сум имала многу прилики и кога сум била и на дното и на врвот и со пари и без пари и секогаш одново сум станувала да се борам сама и никогаш од никого не сум зависела за ниту една сметка и некако секако секогаш перфекционистите и професионалците како што сум јас на музичката македонска сцена овде како нашава територија се малку погрешно сватени. Да. И може би ќе кажат мајде, таа не е за овие простори, иако јас имам многу искуство. Јас од 15 години почнав да настапувам и сум од дете станата свој човек и така да таа независност многу значи. На тоа школо животно што го имам и таа жртва што ја имам дадено за мојата професија и не дозволувам до ден денес никој ништо да ми кажува, бидејќи јас екзистирам од тоа, работам и издржувам многу луѓе, што значи не треба ни да дозволам да ми потпадни бизнисот, бидејќи ова е една одговорна и дисциплинирана работа, на која што секогаш треба да внимаваме, кој следен чекор ќе го направиме, каква песна ќе понудиме, што ќе промовираме и дали ќе не сака се уште публиката, дали си ти се уште мил за таа публика или ќе направиш чекор со кој што ќе се сгрозат од тебе. Значи, секогаш треба внимателно да одиш чекор по чекор. Апсолутно си во право, ќе се сложам покрај со целиот муабет, што ќе се сложам се на работа, убаво кажа, ти не си за овие простори, како е Бојана, вие сте за надвор. Значи, дефинитивно Балканот, па добро, и снимавте двете песни во Бугарија и во Србија, за српскиот пазар, ќе збориме за таа тема. А самиот старт морам да ви кажам на работа која вие ме направите на индиректен начин, значи вчера, значи телефонот ќе ми вчера. Значи кога објавив на Инстаграм, значи не е вчера, ајде. Овај ќе ми експлодираше телефонот, значи стаев ask me question, ќе ми експлодираше, значи прашања луѓе пишуваат. Јас сум познат по тоа што ги почитувам моите густи, некои гнасотилоци што пишуваа луѓето, вие сте навикнати како јас. Дека навистина и прост народ. Да, прост народ. Глупости тргам. Сакам да ги спочитувам нашите гледачи, ако ми дозволите да ви поставам неколку прашања што тие ме прашаа за вас. Ќе започнеме вака. Ајде со Бојана. Успрени ми си не пишани. Александра, те прашува што правиш за твојот роденден? Аха, затоа што паѓа на истиот датум како Свети Валентајн и Свети Трифон. Па, славам три празници. Да? Ама најголемиот е мојот роден ден. А јас си три функција кажеш? Да. Па, што знам, во различни доби од животот различно сум славела. Оваа година искрено немав многу време да се организирам да правам некоја голема журка, требаше нели за 40-ти роден ден. Но тоа ќе го направам веројатно следната година со маш ми здравје, кој ќе славиме 10 години брак, па ајде тогаш. Нека биде одеднаш некоја забава. Инаку, во последно време родендените ги поминувам во кругот на семејството. Буквално. Значи, излегуваме на ручак на вечера со моите, со децата и така некако смирено си разговараме, пошто не се гледаме во другите денови. Па тоа е убавината. Да, а во текот на годината, пошто не работиме таква работа како што работиме со луѓе, со забави, па некако за мојот роденден ми доаѓа да бидам малце посмирена атмосфера. Добро. Да. Интересен одговор во секој случај, значи го одговоривме на Александра. Оу, Вики те прашува, ова многу добив прашања од ваков тип на карактер, мислам дека и ти си ги добиваш на приватно. Овакво, Вики те прашува, зошто песната Среќа и несреќа ја препеа на српски јазик? Ова го имаш одговорено, но... Добро, ќе одговорам, не ми е проблем. Да. Значи, затоа што таа првенствено беше напишана на српско-хрватски од страна на Маре, затоа што тој ја пишуваше песната, соработував на неколку песни со него. Браво. И идејата негова беше да се пушти таа песна и на српско-хрватски, иако јас секој пат кога имам некоја верзија на друг јазик, правам и македонска верзија. Се разбира дека во Македонија таа верзија не ја пеам нели на настап српско-хрватска, него си ја пеам македонската верзија, а ако некогаш гостувам во Србија, да речеме на некоја емисија, тогаш нели ја изведувам на тој јазик, затоа што тоа е некако поблиско на таа, да речеме, публика, ако нели атакувате на тој таму поголем пазар. Така што забележав ја другите прашања, сака нешто да чепнат, нели онаа малце по
безобразна тема со цел, нели, сега ти важиш за патриот, па и Елена во секој случај, но ти, нели, ти беше и на протести во 2022 во јуни која беа за францускиот предлог. Па добро, тоа беше патриот, па пиеше и правеше албуми на српско-хрватски. Е, така, веќе ми го одговори прашањето, ми е чудно тоа малце. Па видете, значи, јас ако сум патриот, не значи дека јас сум човек кој што не прифаќа ништо. Дека си само за во државата. Така, јас ја сакам мојата земја. И мојата земја ќе биде пред се. Македонските песни, односно македонските верзии на песните, ќе бидат пред се и ќе го имаат приматот. Но се разбира, ако сте уметник, и ако треба да направите соработка, да речеме, со некој си италијански пејач, веројатно ќе ја правите на италијански, затоа што ќе гостувате, нели, таму во Италија. Да. Или да речеме, почитување кон нацијата. Преку година на Евровизија пееме на англиски. Да. Така е, значи, да. Ние си го сакаме македонскиот јазик и затоа твориме и правиме песни пред се на македонски јазик и додаваме на македонската култура, значи на македонската на македонското издавање на песни. Така е, така е. Тоа не ме прави мене помалку патриот или пак Елена ја прави помалку патриот ако пее, не знам, на српски, бугарски и така натаму. Таа доаѓа од Македонија, таа ги прави песните на македонски, вложува во македонската музика. Од срцето на Македонија прилеп, да, во секој случај. Така е, така да, тоа не значи дека јас, ако си ја сакам земјата, сум патриот, дека јас не признавам ништо друго на светот. Така е, буквално. Па и англиски сите збориме, така да, да. Еве го одговорат за Вики. Елена, Вики, истата Вики, подпишано со долна црта, те прашува истото прашање како и Бојана, зошто снимаше на бугарски јазик? А зошто снимав на бугарски? Па јас потпишав договор со Planet, да, со Pioneer продукција. И тој договор требаше да се одвива 5 години, во кои што 5 години јас требаше да имам многу ангажмани во Бугарија, да пеам на да направат од мене интернационална пејачка, како што сега во моментов тоа го прави Теја Таировиќ. Но јас од самиот старт, откако снимив на бугарски јазик «Оволнен си од живота ми», тоа ми беше моја втора песна. Прва беше «Погледни ме за крај» излегов на македонски јазик. Да. Втора песна беше дуетот со Борис, Борис Дали. Дали. Да. И потоа испеав уште една бугарска песна и потоа секој си влечеше на кај својата страна. Тоа мене не ми се допадна, бидејќи не ми одеше многу во интерес. Тие сакаја да си настапувам јас на бугарски јазик или на српски. Јас кажав дека тоа не е мој мајчин јазик. Јас ниту сум бугарка, ниту сум србинка. Сакам да пеам на македонски. Мене тоа ми оди во интерес на пазарот. Но направив исклучоци, сакавме да правиме програма во која што ќе бидат опфатени да настапувам со неколку пример. 3 грчки композиции, да, 3 бугарски, да. 3 српски, 3 македонски. И тоа така и требаше да се одвива. Но јас одма најдов на бариера, последно интервју, каде што беше злоупотребено тоа интервју, па едитирано, па монтирано, па ме направија предавник, дека сум ги... Значи, во видеото има кратко, на интернет баш има, доста гледано, ти си збориш македонски. Македонски. И тоа доволно покажува јас каков патриот сум и колкав патриот. И колку јас се обидувам на бугарски да си преведам во собствената глава, што ме прашува, иако јас многу тешко ги разбирам бугарите и не сакам да го менувам јазикот на кој што зборувам. Се обидувам да си преведам во глава и кажав дека јас сум била сведок на многу интерпретатори, како што беа и Азис и Глорија, кога настапуваа во Австралија, и дека не почнуваше ниту еден нивни настап без Јовано Јованке, без Ја кажи ми облачеле бјало, тоа го кажува, бидејќи да, да, да. Тие си пеат на нивни јазик. Ама јас скоро сега бе во Бугарија. А тоа не зборува дека јас сум му ги продала нив песните, дека македонските песни станале бугарски во никој случај. Јас скоро бе во Бугарија и во Бугарија во кафаните се слуша македонска музика. Абсолютно. Буквално македонска. Значи, тие многу ја сакаат традиционалната наша песна. Посебно, кога ќе тргнеш од Струмица, на кај Петрич, на кај... Источна Македонија. Да, таму не бараат за тие собори понивно, за да пееме ние и јас и Наум Петрески сме биле гости да пееме исклучиво македонски традиционални песни, бидејќи тие многу наши песни имаат преработено и кажуваат дека се нивна собственост. Така е, тоа не е во ред. Во тој да, веројатно, да. Народот наш се лути.
Оној дел каде што ти си ги тука се стварува едно недоразбирање меѓу самите нас како нација. И нема толерантност. И јас не би сакала навистина да не сум човек кој што навлегува во конфликти и секогаш си се држам зад своето, секогаш си го бранам моето и никогаш не сум рекла дека е мое нешто што не е мое. Ете овај дует кој што го направивме со Борис Далини е преработка на песна и тие и така си работат, одат на сигурна варијанта, на сигурен хит, ги откупуваш авторските права, имаш добивка. Но кај на сето тоа некако оди многу неприфатено. Ако откупиш ти права и ако имаш хит, тоа во нашата држава многу тешко се признава. Не знам зошто е така. Те разбирам, да, и сега види. Значи, тоа е стварно вкус и секој има право да каже што сака. Ние можеме да ги сакаме, да не ги сакаме. Бугарите зборам како нација, значи тоа е окей, сите знаеме дека имаме проблеми, но мораме да признаеме на работа, тоа го зборам и со други гости, како што беа Тарабунов и Огнен Здравковски, кои што исто пеа во Бугарија, дека они имаат поголема музичка продукција од кај нас. Значи, јас му завидувам, навистина му е продукцијата музичка на најзавидно ниво. Јас мојата соработка имав со Оцко, Оцко е македонец, кој што работеше во Аволон и дечкото премногу се потруди околу мојата композиција да ја направи во рекордно време, да ми помогне да се пробијам на бугарскиот пазар, бидејќи знаеше колку е трнлив таму патот и колку хиени стојат околу мене. И веднаш почна од другата страна, вика, е, како толку на брзина за три недели, вика, ја доби македонката таа песна на Оцко. Па викам, сигурно сум заслужила со нешто. Така да, стоеше зад мене и го ценам сето тоа што го направија и навистина му се восхитувам на музичката индустрија, на филмската индустрија, значи се многу големи професионалци. Јас и мојот спот Зоро моја румена го сними во Бугарија и добив многу пофалби. Инако тоа е турска преработка, кога бе во Турција ми понудија таков хит, каков што сакав да преработам и одлучив да го направам во вистински амбиент како што треба во Бугарија и навистина е прекрасна композицијата. Така да, според мене, музиката е мост до сите нации и ние треба да се сакаме и почитуваме преку неа и воопшто не е нешто за да се замеруваш ти преку песните. Музиката ги спојува народите, да, абсолютно, точно. Така е. Мост до сите нации. Лек за душа е, така барем кажуваат како метафора. Бојна, кој е твојот став? Еве, баш ме интересира твојото мислење. Зошто, например, Македонија нема, ви имате продукција со твојот сопрок, така, така и... видеопродукција, така. Да, видеопродукција, кој што, да не ми се налутат моите пријатели, а од мојата продукција, која ме снима, која што исто така е супер. Одлично, да. Да, ама вие, например, многу вложувате во проекти. Правите така многу проекти, еве сега последниот што беше со Македонија. Да. Навистина правите многу проекти и се трудите дали тоа се исплати, зошто на пример државата не помага, зошто на пример бугарите имаат подобра продукција од кај нас, снимат повеќе песни, филмови, серии, така, ние немаме така ништо наше. Па ние немаме национална стратегија што правиме со нашата култура. Да. Значи зборуваме не се култура само музика, зборуваме за театар, зборуваме за серии, зборуваме за филм, зборуваме за култура. Значи ние како држава немаме национална стратегија. Вие имате толку многу национални телевизии за ваков мал пазар, а купена програма од надвор. Како твојата продукција и мојата продукција ќе работат ако немаме каде да ја пласираме пласман? Значи телевизиите, медиумите се тие кои што се сеуште за жал во 21-виот век најмокни. За жал. Па, јас мислам дека иднината е во ова. Во ова што ти сега во YouTube. Види, мене, така е, там... мене сега ме бара две телевизии, може би току со вас ке се митам на телевизија. Дај не Боже, се знае, сакам да кажам е дека... Ама тешко, затоа што малце се конзервативни телевизиите. Епа, тоа е проблемот. Значи, секаде околу нас, и во Србија, и во Бугарија, во Турција, во Албанија, на Косово. Значи, зборуваме за телевизии кои што постојано создаваат програма. Значи, еве, видете, но блиску се околу нас. Често патувам и во Србија, во Белград. Таму имаме пријател кој што е собственик на една од најголемите телевизии, Прва Српска. Значи, тие во моментот снимаат 10 или 15 филмски серии, браво, српски. Значи, од различен жанр. Тие имаат 5-6 шоу емисии.
тие имаат, не знам, најразлични видови на типови на емисии, дали за филм, дали за готвење, дали. Тоа е само една телевизија, а замислете имаат 5-6 национални телевизии. Нашите телевизии, за жал, си го најдоа најлесниот начин, а тоа е да си купат програма за турски тоа... серии. Така е. Полесно е да купите програма, отколку да сега треба да склопувате екипа, па таа екипа треба да ја платите, па таа, па треба сега да смислите, па да, да бидете малку трпеливи едно две години, да поминат две сезони, па тоа да создаде навика кај гледачите. Да, и така да, да, натаму, затоа нашиот етер се сведе на турски серии, купена програма од надвор, односно музичка програма, што исто е многу опасно. Значи, тоа е многу опасно, затоа што по наводници, затоа што така ја уништуваме македонската музика. Тука треба да се покажеме патриоти. А патриоти на папир, дека како ние нешто ја сакаме Македонија, а супер ние да си гледаме се друго и да плакаме карти за се друго, и потоа се криви пејачите, оваа тема сакам да ја зборуваме. Слободно. Знаеш како, често пати слушаме, ништо нашите пејачи не работат. Ништо немаме од македонска естрада, крш се, катастрофа се, во ред. Кажете ми, какви се телевизиите во Македонија? Никакви. Какви се емисиите во Македонија? Дали вие имате... Осен улица Македонија, една емисија што беше на времето. Ама тоа, тоа так, така, и таа имаше... Инако заборево неабате да кажам, јас бев дете, памтам, и со бојте кој сум гледал телевизија, порастав со твојата емисија, да знаеш. Ти благодарам, Давид. Ама тоа е нешто минимално. Значи, нас ни требаат, ни треба напад. Значи, нас ни требаат шоу програми. Нас ни треба секоја национална телевизија да има своја шоу програма. Можете прекинам, ама ќе се надоврзам на темава. Може би ќе ми се налутат, ама јас решив отворено да зборувам на оваа тема. Браво, браво, браво. И сакам да збориме за оваа тема. Ми е криво, знам колку многу чини да направите музичка кариера. Бебе, ти знаеш колку отприлика мене ме кошта една епизода што ја платам од џеп. Јас знам колку по спонзори. И плюс тоа, на тоа се ќе бидеш и негиран, и плукан, и нечини, да, и вака и така. Знае Елена е многу долго во оваа работа, колку чини, колку нерви, колку пари треба да вложите да направите песна, да направите видео, да направите PR, да се облечете, да не бидете дома. И на крај, вашиот производ вие немате каде да го пласирате. Апсолутно. Затоа што едноставно полесно е да се купи програма, полесно е да се правдате дека тоа публиката го бара. Не, публиката тоа не го бара. Публиката го прима тоа што вие го сервирате. И затоа, за жал, телевизиите во последно време имаат таргет од над 50 години. Односно 50-60 години. Тоа, значи, младата бизарна генерација телевизиите ја изгубила. Да, да. И не можат да ја вратат. Затоа што едноставно нема што да им понуди. Да. Ќе морам да те прекинам за ова и сакам баш да видам дали ќе бидеш искрена оваа тема, може би ти си го забележала тој на својата кожа. Да. Кога станува збор, кога ги почета да ја збориш за овие шоу програми кои ги правиме, еве конкретно за телевизија. А можеме, имаме се. Апсолутно, еве, готов проект. Само треба да волја. Моментално на телевизија, како што ми кажале, ова, има 2-3 емисии од забавен карактер. Да. Дали мислиш дека постои завис на нашата естрада? Например, зошто Давид е виктал Елена и Бојана? Зошто го кажале тоа кај него? Може ли требаше кај мене? Зошто сега не сакат кај мене да дојдат? Дали мислиш дека постои завис на нашата естрада? Веројатно постои, како и во секоја фела. Сега да прашувам како поранашна водителка и актуелна пејачка, нели? Добро. Пејачка, и дали во пењето постои кај вас пејачките завис помеѓу пејачките? Либо мора. Секаде постои, нели, веројатно надпреварување. Uh-huh. Значи, таа направила, па ти да направиш. А се, зависта е голем збор и тежок. Тоа е веќе ментална состојба. Значи, да биде некој болен, болно зависен, завистен, па да му наштети на некого. За жал, ние немаме такви гледани емисии, за да ние не биде криво, зашо еден го викнале таму, а мене не ме викзале. Зашо ја и да отидам, нема ништо, нема ми се деси. Зашто да си любовориле? Ајде, Елена, одговори да не биде сам. Убаво кажа, тоа е состојба. Така, ментална состојба, значи. Точно. Јас како остварена индивидуа немам потреба од тоа. Мене не може да ме иритира тоа што колешката направила убава песна и убав спот, тоа може да ме мотивира за јас да направам подобро. Да направам уште подобро или да следам некој правец, но јас од секогаш сум го разгазувала с него, така да не ми е тешко да направам било каков чекор, па макар и да потонам. Не знам, не се случило. Добре, имаш изјавено пред многу години дека си една од првите пијачки што почнала да снима убави скапи видеоспотови во 90-тите години, ако не се лажам, тоа е твоја изјава. Да, да. И до последна,
пара, јас сум инвестирала во кариерата. Браво. Да. Може ли да го докажеме тоа со еден дел од мојата омилена твоја песна? Ајде. Ќе одиме со краток дел од споц и се враќаме назад со ти реков ми рече. Се враќаме назад. Имаме интересна игра. Јас сум напишала во мојот сценарио дека сакам да играм со Елена, но затоа што и Бојана ја запознав многу подобро како човек и сфатив дека е многу искрена. А овој може Бојана ти да се приклучиш ако добра, сакаш. Ако. Освен со последната. Вака сега. Или или се вика. Елена, ти ми кажеш која пејачка ти е подрага? Значи, која пее подобро? Која е поубава? Значи, која е повеќе за стејдж? Може ли така? Ајде. Вака. Марија Луиса или Адриана Кеш? Која ти е подобра? Адриана Кеш. Добро, и зошто? Затоа што ми е драга колешка и пред се е многу добар човек. Така е, тоа ќе го потврдам лично. За Марија Луиса пишуваа дека не знае да пее. Кој е твојот став за таа тема? Не ја познава. Добро. Бојана? Ај да не ја играм играва. Добро. Стојна Николова или Елена Јовческа? Стојна Николова. Пази се ја. Сузана Гавазова? Или Бојана Скендеровски? Ау! Која ти е подрага колешка? Ке станам. И двете. А Бојана ти? И двете. Бојана ми е многу софистицирана, многу знае што сака. О, Еленче, фала ти. Ми значи. Многу ми е... За разлика од Сузана. Немам ништо против. Да, да, да. Не, може би сум и како стил поблиска, веројатно. Да. Затоа што гостувате во Тиреков ми рече и ми ја разумам. Да, ама добро, добро. Во улица Македонија Елена неколку пати ми гостувале, сме правеле многу убави емисии. Колку сезони ти рече ти? Па 4 сезони, на вистина. Јас секој пат сум ги бирала гостите за заради енергијата. На пример, не би можела да поканам гостин кој чија енергија не ми одговара. Двајце поканате само за рейтинг и многу сум се поекала во живот. Не сум бркала рейтинг, сум бркала убава енергија во емисијата. Тоа ми било најважно и не сум била од тој тип, така да Елена неколку пати гостувала и била баш некој некако убава. Ми е конкретна. Да. Значи, со еден збор некако се договараме. Браво. Да. Сузана ми е малку неодлучна. Значи, толку имам, инако и двете ми се драги. Браво. Но ми е неодлучна. Метрополис, број 1 радиомрежа. Се враќаме назад, уште нешто да потставам дека со нас е Бојана Скендеровска, Елена Велевска, една од моите омилени пејачки, како што кажав, дефинитивно една од најбабите на естрадата. Благодарам. Сега знам дека може нека пејачка ти рече: "Еј, за мене кажа вака, ама дефинитивно во Македонија врска нема овој што зборува, во Македонија има убави жени, се мора да признаеме, поготово вие пејачките стварно сте убави жени." Па благодариме. Па, има некоја грда пејачка кај нас? Не, убавината си зрачи и од внатре, и од тоа како се чувствуваш, и од тоа да си се сакаш себе си. Може би звучи некако само бендисано или себично, но навистина ти ако се сакаш себе си, ќе те сакаат и другите. Ако ги сакаш другите, тоа ти се рефлектира. Те сакаат и тие тебе. Значи, тоа што ти понудиш, тоа ти се рефлектира во животот. Да, овај... Те праша Алек некој си Бојана. Добро. Алек те праша точка Митревски, те праша дека дали си близнак во хороскоп. Со оглед на тоа дека денеска ти утре ти е роден ден, значи ти си во Долија. И напишал некој значи не дека е невкусен коментар или реченица, туку сум некоја по безобразна тематика би рекол на таа реченица, дека си испаднала многу дволична затоа што кариерата си е започнала да пееш забавна музика, па сега си почнала да пееш и фолк, со тоа зарем се допаднеш на луѓето? Фолк, видете, значи, пак ќе кажам, во ниту еден момент музиката не може да се ограничува поп, фолк, джез и така натаму. Кога еден пејач сака да биде, нели, сестран, и во различни, ако е? Така, и во различни фази во животот, има различни погледи за тоа каде треба својата кариера да ја, во кој правец да ја движи. И светски звезди правеле експерименти со стилови, значи, може би не на фолк, пошто биле светски звезди, но и тукашни балкански пејачи правеле експерименти. Па беа кај Леуша, например, жив пример. Така, ова само кај нас во Македонија постои. Значи, ова е глупост за мене. Извини, але кај ова е глупо прашање. Прво, ја не сум почела да пеам фолк. Не, викате кога си почела забавно, па сега фолк со цел ден се допомнеш на луѓето. Нормално сум почела забавно кога сум имала 18-19 години. И нормално е на 20 години вие да правите рап музика.
Значи, тоа е еволуција. И тогаш тоа било модерно. Значи, на 25 години нешто друго. На 35, во некоја друга фаза, и во некоја друго време, и во некои други услови, вие правите тоа што е во моментот актуелно. А на 40 што би направило? Па на 40 сега моментално спремаме на многу добра балада. Значи, многу добра балада, која што ми ја спрема Александар Тарабунов. Александар, ей, браво. Така. Да, една преубава балада. Така да мислам дека, а тоа не значи дека јас може би нема да направам и некоја брза модерна песна или соработка. Јас тука да се надоврзам, Бојана, се извинувам. Да, нема проблем. Ебе, пример, јас премногу сум инвестирала од во такви модерни песни, како што рече, и секогаш треба да не води периодот, каков стил на музика се слуша. Иако сум снимала и со Дејан Миличевиќ, и со Чедо Поповски, и со Луси од Бугарија, со сите, значи, премногу тоа чинело. И кога гледаш ти дека, кој ти е тебе фидбекот од сето тоа? Ние немаме дискотеки за да го вадиш ти, да излезеш ти на ќар со тој стил на музика. Ние се уште се држиме до корените и до изворното, и тоа е нешто сигурно што поминува кај народот. И ја би рекол и турбо фолкот, мислам српскиот. И секогаш гледам да правам еднаш модерна песна, еднаш староградска музика. Браво. Тоа значи само ти се надополнуваш, да те, јас пример имам настапи и во етно ресторани, и концерти низ диаспората, и свадбени прослави, значи сето тоа те... Тоа е за мене ограничувањето на музиката, е за мене смешно, мислам. Да, да, да. Навистина, еве, гледајте на Балканот колку има трансформации во однос на музиката. Еве, еден Желјко Јоксимович почна со Дрскаже на плаво, па после беше Лане Мое, па направи преработки на Тома Здравковиќ песните во джез, таму во симфониски некакви верзии. Така да не можете, окей, јас ги разбирам, имам некои фанови, например, мои лични кои што тагуваат, по тоа некое време со Дилема, кога излезе Тони Зен и така натаму. Значи, тоа било за тогаш. Да, јас имав тогаш 22 години. Јас не можам сега да им парирам на децата кои што 20 години слушаат трап. Значи, едноставно јас да излезам и да го испеам, тоа нема да ми веруваат. Да, јас не го живеам нивниот живот. Јас имам 40 години, јас имам сосемо различен лайфстайл, тие се во свој филм, тие се друга генерација, и оке е тоа да си го прават тие на моментот на Паја, Клара и таа екипа, да речеме. Јас не можам да ги лажам, мојата публика има 25+. 30+. Зашто не и 20+, бе? Добро, ти си еден, може би, од редките. Се шегувам. Значи, сакам да кажам дека јас созревам. И фолк музика, тоа што го правевме како проекти, моите преработки, да, што да, сум да, ги правила, да, да, тоа да, не е класично фолк музика. Тоа е некој стил кој што може би next time го започна, ние сите, односно Тоше го започна, уште многу одамна. Тој некако го отвори патот на тие такви преработки, македонски ги заживеа, ги врати. Нели беше интересно, поп звезда пее. Изворни македонски. Да, изворна музика, да. И така некој го следиме неговиот пример, што е баш напротив, треба да го поздрава. Започи. Ајде да збориме за некои поведри теми, може ли? Не, ова беше ведра, само беше се објаснивме. Да, да, да. Ама сепак, тоа е нашиот народ, различни коментари. Ако, сега сакам, ајде малце разбориме за нешто што малце по возраста публика би сакала да го слушате од вас. Ајде за вашите почетоци, знаме кој ви е досадна тема, но ќе направиме да биде малце поинтересно. Елена, Прилеп е прекрасен град, бев пред новата година, случајно на една прослава, прекрасен град во секој случај, почетваш на 15 години, колко беше лесен или тежок пато да почетеш, дали твоите те подржува, знам нека да, но дали ми интересира другарките, например, вика, е, Елена, зашто сега пејачка, ме разбираш ли што му е поентата, дали те подржува, дали се појаве кај нив завист? Елена стана сега позната. Јас бев едно нестрпливо дете да пораснам. Исто јас. Бидејќи знаев дека бев сигурна во својот талент и ми сметаше тоа што бев малолетна и што секогаш гледав да се откраднам за да отпеам нешто. И дури и кога требаше да излегувам со моите другарки, мене ме бараја музички групи, дали ќе дојдеш вечерва да испееш нешто, дури и ќе ти платиме, викам, јас ќе дојдам да отпеам само нешто, само не му кажувајте на татко ми. Се плашеше од таткоте? Да, се плашеше, зашто беше недозволено, но мојата желба беше преголема и јас бев свесна за она што го поседувам, иако во тоа време
Татко ми е човек со преголемо искуство, цел живот работеше во ресторани и знаеше колку е трнлив патот на, на музичките звезди. Така е. И не сакаше од едно мало дете толку да, да се мачи од таја возраст. Стоеше секогаш зад мене и викав, ти само остави тато на мене. И јас се ке си инвестирам во мене, се, се, се. И, и така и беше јас. Првите пари што ги зедов, веднаш ги инвестирав во касета, во спот. Стварно? Да. Тука ми беше Дејан Момировски од градот Прилеп, со кој што ги направив... Добро, со негуште соработувате, да. Со кој што ги направив најубавите проекти. Тоа беше голема пожртвуваност. Тоа беше едно, една макотрпност, каде што... сме оделе, сме чекале автобуси, сето тоа, значи не знаете вие колку е скапа цената за, за целата ова тежок слава. Тежок е патот успеха, да. За целата оваа слава. И не смееш да дозволиш, иако ти се бориш со една група на луѓе со која што мораш да, да балансираш, да бидеш пред се човек, никого да не повредиш, никого да не, никој да не се налути, никој да не замери, значи преодговорност голема. И така почнаја настапите на македонска телевизија на почетокот, се пробиваш на вашите 5 минути, Драган Вучич, кога ја, ја водеше покоен. Значи, сето тоа беше еден голем предизвик за мене, каде што бев нестрплива да се појавам и да го покажам својот талент. И никогаш не сум имала ништо зад кулисно, туку едноставно сакав да ме остават да пеам. Браво, браво. И дефинитивно тоа им го докажа на сите со твоите успеси. Ке се навратиме на тебе, Бојана. Ти почитуваш, ако не се лажам, со шоуто која си скоро не го знам, Плей потрага под звезди. Ви си бил роден. Добро. Плей потрага под звезди. Колку влијаше тоа врз твојата кариера? Дали ти помогна? Многу пресудно беше, затоа што и јас до тогаш не имав изразено пред моите родители дека официјално сакам да се занимавам со музика. Ти си од Скопје, така? Да, да. Од Скопје и тогаш беше идејата нели да се запишам на економски факултет, да си работам во семејниот бизнес на татко ми и така да си го терам животот. Е тогаш кога се случи им два потрага под звезди, тие всушност не знаа дека јас сум се пријавила. Ама влегов во првите 100. Па подоцна влегов и во првите 10 финалисти некако морав да им кажам, пошто ќе ми имаше на мтава. Да, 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 да. Тоа веројатно беше таа некоја пресвртна точка, каде што јас дефинитивно сватив дека јас сакам ова да го правам. Значи, ништо нема да ме спречи. Ти дозволува ли твоите? Ти правил ли некој проблем? Не, они не ми правеа проблем. Напротив, ме подржуваа, но беа многу трезвени и стоја цврсто на земја и велеа дека во Македонија да не очекувам премногу. Така некако беа со некоја доза на песимизам, да не се разочарам, да не очекувам дека сега тука ќе бидам Витни Хјустон, да, дека да не гледам многу филмови, дека не е така едноставно, дека Македонија е мал пазар за оваа работа, дека може би треба да размислам дека тоа е несигурна екзистенција. Веројатно од родителски аспект биле преплашени, да. И плюс девојка. Зашто кучки делувале. Да, мајка ми беше многу од, од таа страна, како мајка многу беше... внимава и каде, што правиш, со кого се движиш, девојче си, жена си, женско си, ова е сепак Балкан и така натаму. Така да јас ги разбирам, имам деца и знам што сакале да кажат. Ама бев многу упорна во мојата желба да го работам. Да, имало, имало и падеми, подеми. Тоа, подеми, и... падеми, да. Така, тоа сакам да те прашам, Јелена, ева, ќе ме прашам и двете која прва сака нека одговори. Се соочил некој што, пример, со некоја неправда во оваа работа? Мислам, знам дека да. Со некоја. Или со некоја. Или со некоја. Многу неправди. Например. Вака да звучиме за нашите гледачи како мотивација? Видете, многу е битно држењето, да знаеш да останеш имун и да ги игнорираш сите негативни рефлекти кои што се упатуваат кон тебе. Имало многу негативни коментари, многу плукања. Јас некогаш кога ќе отворев, просто човек не може да издржи. Да... Не треба ни да отвориш. Да. И... Ти си Шкорпија во хоросто. Да. И тогаш одлучив дека треба да се исклучам. Треба да си живеам во свој собствен свет,
во кој што нема да дозволам никој да ми ја сруши само до вербата и никој со ништо да ми приреди злочин. Иако многу лоши луѓе постојат. Да. Многу лоши луѓе, многу се сложувам. Многу злонамерници, значи сите сме луѓе. Јас сум запознала многу добри луѓе кои што сакале многу да помогнат. Многу да ме испочитуваат, да ме прошетаат, да ме нагостат. Значи секој респект кон таквите, но постојат многу злобни луѓе. И секогаш фокусот сум го давала на позитивните работи. Имало ли некој конкретен пример кој ти остал некоја трага длабока во тебе? Што сакаш да не го кажеш? Па, неправда беше тоа со бугарофилството. Тоа е едно од најголемите штети кои што ми се имаат случајно, а јас знам колкав патриот сум. Според тоа што... Па на свадби, да, секој си со македонско знаме, да. Останав во Македонија да се борам, во најтешката земја. Одам патувам секаде. И вложуваш во македонската музика? Вложувам во македонската музика. Така? Се борам за екзистенција на моите деца, се борам за екзистенција на мојата фамилија. Гледам себе си како институција која што не смее да дозволи да потпадне, бидејќи си викам многу среќата на многу луѓе кои што ми се драги, зависи од мене. И можам да селектирам кој човек ме сака, тоа го читам преку погледот. Кој човек ме користи, кој човек ми прави навидум да изгледа дека ми прави добро, а зад грб има друга намера. Така да моето животно искуство е многу големо да ги прочитам сите тие работи, бидејќи искуството и... Си го прави своето, дефинитивно. Си го прави своето. Да. Нашите години се... Најубавите. Најубавите години. Сега треба да сме остварени луѓе и да гледаме само на позитивните работи. Јас, Еленче, ќе се надоврзам на тебе дека кога ќе наидеме, односно јас барем, кога наидувам на така многу, нели, негативни коментари, не само спрема мене, него спрема секој што ќе го начекаат нели на социјални мрежи па одоздола го плукаат. А јас само сваќам дека веројатно тие што плукаат, значи да земете да седнете и да плукате, да хејтате некого, треба да сте многу тажни. Значи треба да сте многу несреќни. Неисполнени, да. И треба, значи нешто таму длабоко во вас се крие незадоволено. Нешто имате некоја тага и мене ми е жал. Значи јас не ги мразам хејтерите. За среќа, не дај Боже, не би сакала да имам таков, не знам, напад на хејт, но не е фери према секого што ќе го начекаат прв. Значи, знаете како? Еднаш забележав една личност. Вака сега, пишува кај мене. Потоа има, например, на портал некој друг за некоја моја колешка. И за низе. На трето место и за таа третата, и за третиот. Тоа мора да е некој проблем. И длабок проблем. А види, порталите се го прават своето. Така, и порталите се го прават своето, и они сакаат. Порталите, проблемот е што таму имате... Извртуваат работите. Имате такви глупи текстови, каде што вие паметно не можете да изгледате. Значи, така. Има глупави текстови, тотално неписмени, каде што каква сакате бидете личност, вие не сте представени на прав начин. И одоздола нормално е ка луѓето ќе се смеат. Да. Да. Значи, вчера прочитав таков текст. За кого? Таа пејачка си го брендирала ова телефонот со своите иницијали и, мислам, беше толку смешен текстот и сега како пејачкава да не изгледа глупо. Мислам, сакам да ви кажам, веројатно и обштествени проблеми си имаме ние, како обкржување. Цета таа цела атмосфера, енергија што се движи во воздухов прави да луѓето се незадоволни и сега знаете како првото нешто на што налетувам на Facebook, ајде, плукај. Так, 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 так. Зошто е тоа така? Зошто народот наш е таков? Дали тоа само кај нас е така? Не само нашиот народ таков. Верувај дека тоа е и со Балканот е така. И во Америка е така, мислам, не е. Секаде има добри и лоши луѓе. А дали ние доминираме со тоа или? Не, тука сме па го гледаме. Инаку секаде тоа го има. Е са не можат сите да ве сакаат, па не можат ни сите па да ве мразат. Да. Ама што никого сте испровоцирале да пишува? Да земе да се замара да пишува за вас, значи
веројатно нешто го интегрирате. Длабоко не сака, така јас ти кажам. Јас мислам дека си млад и не треба да се замараш. А, не, не, не алудирав на мене. Обај, добро. Тоа е толку нормално. Да, окей. Окей, да не збориме за мене, да збориме сепак за вас. Вие тука сте ми гостинки, да ви спочитувам во најдобро светло. Метрополис, број 1 радио мрежа. Софија, твојата најстара ќерка, така ли е? Да. Сега е пејачка. Па пејачка. Пее, сака да пее. Пее, да. Дали ти не се облекуваш или она сама се облекува? Сама се облекува. Иако некојаш кога се работи за нешто по свечено, секојаш знае да се искоординира со мене, што да носи на тој настан. Имаме снимано одличен дует, Мамо кој чука на порти, како дуел го направивме, многу интересно, кој што треба да излезе, кај Дејан Момировски го снимавме. Софија е едно прекрасно, талентирано дете, кое што го носи мојот ген и кое што е створена за на сцена. И додека ја притискав да се држи до сцената, бидејќи таа е створена за сцена, многу ме слушаше и многу очекував од незе да тргне по моите стапки, но Софија кога виде колку е макотрпен мојот живот, се разочара. Да? Да. Вика, мамо, јас не би го работела ова што ти го работиш за ниту едни пари. И вика, јас не би можела да работам нојки на работа. Тоа е претешко. И сакам да си легнам на време. Значи, затоа, викам, ние даваме голема жртва за ова што го работиме. И знаете како, на сите му се сладки средствата кои што ги заработуваме, бидејќи е наш труд, ноќна работата, така, и е така Најплатена. А никој не сака да се стави во наша кожа и да увиди колку труд се вложува. Тешко, туку само ќе пуштиме некоја афера и ајде да направиме нешто против неа. Да, да. Така е најлесно. Епа, еве сега веќе кој зачна оваа тема, дали на пример се соочиле ве конкретно ти, може и Бојана, со на пример некој, еве би се изразил така слободно, некој селјак на ваш настап кој што ќе има некоја недолична понуда или коментар, слично барање на пример некој? Леле, имало такви понуди, Чивака напри со очите, чивака напри сигурно. Имало такви понуди уште од самите мои почетоци, од кои што ми се гадело. Значи, јас уште дете, а кој што се бори за да се пробие на музичкиот пазар. Зато што си талентирана и тоа го да, сакаш, трај. Тоа го сакаш, а некој не те сваќа сериозно во намерата, току... Види, да. во нашата фела, односно во нашата професија, извини што те прекина, Филана, пеачките, односно ова е Балкан, па мисла дека пеачките што се, стриптизити, ескортами, зависи како ќе се поставите. Да. Значи, гард мора да имате, а сега за нечија некултура или простотилук, ние да не можеме да одговараме. Да. Значи, едноставно, секогаш по правило треба да имате и веројатно некој со вас близок за да не се ставате во такви ситуации и да знаете како да му вратите, нели, вербално на таков лик. А секој пат, во било која професија, не само во естрадата, нели, жените секогаш се подценети. А, ова е жена, поготово, со нејзе полесно е. Поготово ако си убава, висока, згодна, како да, што сте вие две, секогаш, да, секогаш мора да сте нешто. Секогаш, да, секогаш имаме ние обожаватели. Тоа не можеме да го докажеме, да. Секогаш имаме обожаватели и секогаш ќе имаме и нова публика и нови лица кои што сакаат да не запознаат кои сме вистинските ние. И секогаш од културната публика, оној кој што ме знае, вика, ти си една посебна жена. Значи, впечатокот кој што, импресијата која што ја имаат за мене, вика, ти си посебна жена. Да, зашто сум работела многу години во сето тоа. Браво. И така гледам да го направам и примерот на моите деца, да бидат независни, да се борат низ животот, да почитуваат, да респектираат и да знаат дека ништо во животот не е лесно. Ништо не е лесно. Ништо не дошло преку ноќ. Така е, така е. Да. Имаш кажано во една изјава дека Софија пее подобро од тебе. Многу поубаво, да. Видете фарно како, со годините ние се трошиме. Значи, јас не можам да звучам како што сум звучела на 20 години. Така, бидејќи тогаш ми беше многу голем предизвик музиката. Многу голем, не дека сега не ми е,
Сега гледам, кога добивам песна, гледам да го дадам максимумот во таа песна. Гледам да ја доловам емоцијата, за да може да ме разбере. Јас секогаш пејам онака како што се чувствувам. Или земам онаква песна, бирам како што ми е... Чувството адаптирано за тој период. Да, ми е сега периода. Да. Да. И секогаш ме водела таа емоција. Кога ти подаруваш песна со емоција, тоа народот лесно го препознава. Апсолутно. Иако сум добивала многу барања од публиката, ајде, време е за нешто брзо. Да, и секогаш има период кога јас најмногу се пронаоѓам во баладите. Јас имам прекрасни балади. Бел лебед, Најсилна, Говорот на телото, не знам, тоа се ни, Ако возот не е последен. Така е, многу, така е. Многу песни со чувства кои што до ден денеска мојата публика ги бара. И навистина ми е драго што е тоа така. Секогаш публиката била моја најголема поддршка и така е до ден денес. И многу сум горда на целата таа заедна. Апсолутно, кога све кипењето и кај публиката, сега баш нешто рачуна во глава, не знам колку сум добра во математика, ти имаш скоро 30 години кариера, 29 фактички. 20 и... па од 15 години е мојата кариера. Сега, ако ти си 80-та годишта, да. Така да... Да, 27 години полни. Да? 27 значи, години дрва полни математика, кариера. Дрва сум. И за 27 години кариера, како може, например, некој безобразен, тоа го видов скоро на Фейсбук, да напише ова не знае да пее? Како ти реагираш во тој момент? Значи, 27 години кариера, толку хитови, успеси, концерти, се... Јас кога го гледам тоа, сум видела јас такви. И... Бака само ке си одговорам самата. Кажа инструкторот за соло пеење. Браво! Кажа инструкторот за соло пеење. Или ке кажам, а вие сте кој? Не ве познавам. Не може тоа да допри до мене, зашто мојот труд друго зборува. Така е, така, така? Е, апсолутно. Значи, не е само да седниме, да пишуваме, или најголемите критичари кои што седнале да пишуваат против мене дека не сум патриотка или дека сум бугарофилка, или дека ќе ми направат штета да не појдам во Австралија, мислат дека готово, сега ќе згаснам јас, луѓе. Јас сум била и пред Австралија да појдам, и 10 пати сум била, и пак да појдам, јас немам од што да се срамам. Јас сум полнела сали и концерти, и имам навистина публика која што со нетрпение ме очекува. Значи, тој што сака да направи неред, тој нема ни да се појави на концертите. Тој е задолжен и стои за тастатурата за да прави галама и штета. Така. Да, да, така. Да. Боги, боги мој, како што зборевме. Да, да, тоа да. Не треба да не води, само игнорирање. Бојана, како е да си во брак со 11 години постармаш сопруг? Нормално, срекно. Да. Не знам дали тоа годините нешто менуваат, дали некој е постар, веројатно и малку помлад. Но јас... Најважно е да имате компактност. Значи, најважно е карактерите да се погодат. Најважно е да сакате заедно да градите тоа што го градите. Да имате исти интереси, да имате иста идеја, проекција за бракот, за заедничкиот живот. Тука да се најдете. Се друго е тотално неважно. Значи, може да имате и врсник ваш, а да... Ништо да не разбере. Точно. Васко ли го има главниот збор дома, затоа што 11 години постар, или па сепак ти си таа главна како жена? Па не знам, не можам да кажам дека има главни. Да. За некој работи е тој главен, за некој работи сум јас главна, за некој работи се наоѓаме заеднички решенија. Не живееме во таква атмосфера дека некој треба да биде главен. Патриархално семејство, да. Значи, се имаме взаемна почит и... Знаеш како викам јас во главните и споредните улоги. Така, така. Ке се такмичиме сега која е главна улога, која е споредна. Многу е лошо. Тоа е многу лошо. Значи, се знае, бракот е нешто заедница. Точно. Нешто што го градиш со годините, децата се нешто заедничко. Значи, така, интересите, и заедничко обврска се. Интересите се кон тие деца доживотни. Така, значи, така. Ти кога заземаш еден таков чекор, ти треба да си сериозен во тоа. Сериозен ли е Маријан? Како татко на твоите деца? Како татко е донекаде добар. Затоа и сум толерирала некои работи, но како сопруг никако. Да.
Добро, тоа ги имаш зборано, не ни сакав искрено да зборам на оваа тема, но затоа што е сепак актуелно, јас ќе морам да те прашам, тој вршеше психичко насилство или физичко насилство врз тебе? Секакво насилство вршеше. Така да... Навистина е оваа многу жална тема за децата и е затворена за мене. Ве молам за голем аплауз. Бојана, и ти имаш две деца, твоите са мали? Моите са малечки, да. Какво е твоето искуство со децата? Те слушаат, не те слушаат? Кога са мали, веројатно ние повеќе ги слушаме нив, отколку тие нас, затоа што дозволено е така да им се попушта, но предпоставувам дека кога малку ќе станат поголеми, ќе мора да слушаат. Зашто избор нема ни да имаат. Метрополис, број 1 радио мрежа. Девојки, дали може да изиграме една многу интересна игра? Ајде. Ова игра се вика Погоди кој су. Но тоа ќе го направиме по рекламите на нашите спонзори. Ајде. Најбрзите електрички велосипеди, најдобрите тротинети и најдобрата мото опрема само на едно место. Во салонот на All Electric во центарот на Скопје. Започнуваме со оваа интересна игра. Игравме со Димитар Атанасовски, одличен водител. Со него игравме прв пат оваа игра, сега ќе играме со овие прекрасни дами. Ова е Бојана, види бе каква слика имаме, човече. Види, види, те молам, види ја слика. Добро. Јасно ви е за кого станува збор. Океј. Јас сега треба да ја видам сликата? Не, ти не треба да ја видиш сликата, сликата е на тебе. Добро. И сега ти да погодиш која личност си, дали може? Јас да те прашувам тебе. Да, и еве на Елена ќе кажам која личност си. Ајде. Ајде. Машко или женско сум? Машко? Машко си, да. Елена, слободни ти, ако сакаш. Човек сум? Или... Да. Човек, аха, личност, човек. Значи, да, личност. Јас то да и не одговарам? Да. Не, да, да и не. Стар или млад? Средовечен. Најбавите години. Најбавите години. Средовечен е 50. Ние не слушаме до таму. Мислам дека нема 50. Јавна личност? Да. Од Македонија? Да. Политичар? Да. Бизнисмен. Аха, политичар. Актуелен политичар? Веќе не. Веќе од власт? Да. Од власт? Да, ама веќе не. Веќе со години не е активен. А со години не е? Аха. Од сада сама? Од твоите? Моите? Се шалам, се шалам, се шалам. Не се моите. Добро, да. Од која партија се? Сада сама? Да, да, да. Бранко Црвенковски? Не. Не знам. Не знам што да прашам. Оро знае да игра. Оро знае да игра. Оро знае да игра. Интересно звучи. Зоран Заев. Добро. Да, да, да. Е, добро. Сакам да го поздравувам. Го поздравувам. Инаку моите почетоци се од Струмица. 7 години живеев и работев во Струмица. Варно, да. Знаеме за тебе. И пред некој период сега имав прилика да се видам лично со него и многу бав печаток ми остави, значи... Зоран Заев? Да, многу бав печаток ми остави. Така да го поздравувам и викам многу те сака Струмичката публика и секогаш ќе бидеме твојата поддршка. И јас ја сакам Струмица и Струмичани. И Сузана Гавазова, например. И Сузана, да си ја поздравиме. Така е, така е. Окей, Елена, дали сега ти си спремна? Ајде. Каква слика овој собственикот на Метрополис пејач од Брейк ставил, тоа е нешто неверојатно. Ајде, машко, женско. Женско. Може и Бојана да ти помага. Ајде, прашуваме, па ја ќе ти кажам да. Женско? Не. Добро, значи машко. Да. Дали е јавна личност? Да. Дали е во музичката сцена? Не. Политичар? Па не е политичар, ама... Ама сакам да видам. Сакам да видам нешто не, така. Набројувајќи... Аналитичар. Не, чекај се. Не е политичар, ама јавна личност. Mm.
Набројувај што може да биде јавна личност. Дали како, дали е фраер, дали не е фраер, дали е дебел, дали е слаб, дали е ружен? Не, дали е... Брзо збори. Дали е средовечен, дали е... Која генерација? А, овој може да е веќе и над средновековијач. Средовечен овој. Да, да, да. Кој е тој сакам да бидам? Не знам. Брзо збори, до збор не се доаѓа од него. Дали е убав, шармантен, дали е ружен? Да, пардон. Да, дали е убав? Ајде, бој на одговор. На мајка убав бој. Шо знам? Убав на мајка? Мене не. Сега не знам шо да речам. Стварна вкус, абсолютно имаш право на тоа. Да, и мене не ми убав. Еве, ке ти помогнам, се имитуваше на телевизија, повеќе го забранија, не се имитува никаде. Лично има како супругот на Бојана. Лично има како супругот на Бојана. Многу брзо збори, до збор не се доаѓа од него. Гостинот го прекинува додека одговара. Значи, емисија, во емисијата така се понаша. Нешто цело време сако центар да гаѓа. Да. Не можам да. Дали се предаваш? Се предавам. Васко Ефтов. Па тоа ти кажам. Имаме уште по две личности. Елена, пак ќе бидеш ти, зашто тебе сам искочива слика. А дали го знаеш Дарко Гелевбрейк? Да. Пејачот, одличен пејач во секој случај. Метрополис е негово радио, види како наместил све ова. Добро. Значи, прекрасен човек, види како наместил. Чекате. А, ајде. Ово е интересно. Да. Женско си или машко си, прашуваме? Женско? Да. Да, да. Женско, женско. Прашувај за професија, ајде. Позната личност? Да. Многу. Да? Да. И надвор од Македонија? Спортист? Не. Естраден уметник? Да. Да, да. У најболјим годинама. Предобро изгледа. Гавазова? Не. Подобро од Гавазова. Ама другарки се. Друга, а, значи колку се сакаат, секој ден на кафе ни искачат. Секој ден. Заедно почна. Прашувај, не знам, каква коса има... Лава? Да. Висока, ниска, слаба. Висока? Да. Висока, плава. Сузана Гавазова е другарка. Аман, аман. Јас си не пратам со кого се дружи. Ама со кого почна? Почнала со неа? Да. Некој друга со ЦЦ да ја дајме. Не од Скопје, во секој случај. Да, не од Скопје. Вози бела кола. Бела кола има, да. Јас се видов. Јас да не сум. Браво. Ајде, Бојана, мислам, ова јавна личност, едно време ти беше конкуренција. Мислам, не ти беше, она беше... Ајде, сега кажам која е. Кажам што која е, да не добро. Ајде, види само. Ајде. Елена? Добро. Ајде. Машко или женско? Женско. А, за јава, ја прашувам не за леле, како ја играме, играме, значи женско. Оба, но ја играме. Ја испрашувам. Да. Пејачка? Не. Водителка? Да. Да не имаш она стиме на една песта на времето? Мислам некој. Млада? Средновечна. Не бабите години. Да. Средновечна. Актуелна е сега? Не. Мислам нека не. Не со толкава пареа. Да, да. Аха. Да. Уште е на телевизија? Не. Не. Не води сега ништо. А естра... Мала, голема, дебелка, нискубава, симпатична. Аха. Висока? Па како наста? А, не. Не? Не, доста или пониска. Или пониска? Много е пониска.
Много. Секако стував... Сам си кашу, ба. Леле, Снежа Вилков? Не. Сега брзо беше на некоја емисија. Мелита? Да. Сега ми чекна. Да. Мелита, интересна ми е Мелита. Да. Дали ви се свиѓаше оваа игра? Интересна беше. Да, убава беше. Аплаус, ме молам. Дори ја научихме како да поставуваме прашање. Ей, кога спомнавме со Зана, пишуваат, во какви односи сте? Ја знам дека сте во супер однос. Да, окей сме. Да, зошто ја прават она секогаш сака да направи нека карамница измеѓу вас две? Дали дека сте слични, високи убави, успешни девојки, пејачки или не знам која е работава? Не знам навистина, јас немам проблеми со никого. Така да. Да, знам дека едно време ти се налути затоа што сакавте да снимите дуетска песна, но таа не се појави во студио. Која беше причината таа да не се појави во студио? Ти три пати се појави, а таа ниту еднаш. Па не знам, навистина, сакаше да снимаме во различни термини. Чија беше идејата? Не знам ли твоја? Ние одамна имавме идеја. Тука беше Зоки од Георгиев од Струмица, на кој што беше идејата да снимиме, да направиме дует. Но некако секоја си влечеше на кај својот стил, својот правец. И некако не се најдовме стилски. Јас се влечев малку на помодерен правец. Да. Таа влечеше на бум-бум. Да, на бум-бум и така да се разидов малку со правците. Ама може да е војнина да снимете нешто? Може, никогаш не е исклучена идејата. Да, супер. Значи откривме дека не сте во лоши односи, ја тоа го знаев, само пишуваат портали. Е, сега да видиме, а и тоа е понекогаш и потребно за жало Македонија, може ке се сложите со мене. А онака може би малце со некој да се скара, онака да биде интересно во јавноста. Како не може се да биде розово или нема да се сложите со мене. Па што знам, интересно не, може сега да биде... Да се мразиш со некој конкретно, тука онака... Да го измислуваш тоа да правиш како вештачки да ги скараш. Ова е шоу бизнис на кој што најмногу му се интересни скандалите. Да, и тоа во позадина што се случува. Мене ме иритира тоа што на вистина ке нас многу се мразат меѓу себе сите, зборам конкретно пејачки со пејачки. А многу си прават лице. Е, да, тоа, се прават лице. Тоа да, тоа да. Се прават лице. Јас ја сакам оригиналноста. Значи, не сакам задкулисни играчи. Да. Сакам оригиналност, сакам цврст став, сакам... Аргументи. Аргументи, факти. Не може сите да ги сакаш. Има една пејачка наша естрада, сите ги сака. Не може. Не може. Тоа е веќе лицемерие. Апсолутно. Да. Ама просто не е дека во хороскоп е близнак. Види, тоа е променливост. Да, не дека треба сите да ги сакаме, ама тие што може би не ми се допаѓаат или имам нешто негативно, односно нешто не ме привлекува да имам дружба, едноставно не ги ни коментирам. А не се ни замарам дека треба сега да ги плукам. Ме разбираш? Да, јас сум од тие типови на луѓе што, например, ќе осетам дека има некоја ситуација негативна или ќе осетам дека едноставно немаме релација, не можеме да се дружиме, јас се повлекувам. Немам потреба сега ја да се замарам, да си го губам времето да му правам сопки, па да го плукам. Ама не ни правиш ли лице? Па не правам лице. Да, едноставно да. Затоа што невозможно е толку да ги сакаш, пошто најчесто тие што прават многу лице и што се многу со срце, злато, љубов, тие се најчесто најопасни. Мислам дека сите тука сме изгорени, па и сите што сме во ова студио такви луѓе. Најчесто е така, нели? Да. Да видиме малце ќе ве запознаеме кога ја правев ова рубрика и имам играно со сите пејачки од и Адриана и мислам Адриана Кеш и некои што пеат и забавна музика Александра Јанева, значи сите пејачки имам играно оваа игра и со оглед на тоа дека имате и деца и овај Бојана ти си во брак, Елена, некој да знаевме твојот љубовен статус моментално дали постои или не? Не, јас сум соло. Соло пејач. Соло пејач. Работам на себе, на моите деца, навистина имам преголеми обврски кон нив и гледам сега да направам видеозаписи за песните кои што ми се подготвени кај Ден Момировски, да си се фокусирам на работата. Кариерата, да. Да. Ако ќе треба љубовта, ќе ти затропа на врат. Ако ќе треба, ќе се случи. Да. Окей, ќе збориме после за тоа малце.
Играме на вистина така малце контроверзна, затоа сте во оваа емисија. Значи, ако сакате, не мора да одговарате на некои непристојни прашања, но сепак ова се прашања од нормалниот живот. Сум, не сум, дали сте ги направили или не. Одиме вака, сепак ова е позабавна емисија. Во животот барем еднаш сум се снимала како водам љубов. Не сум. Ја чекам, Елена, сите. А, не ќеш да одговориш? Ќе останам воздржена. Добро, добро. Вака, барем еднаш сум добила непристојна понуда за секс. Во животот. Сум или не сум? Што ти значи тоа непристојна? Да имак некој пари да ти нуди? Да, да. Например, јас, дори за мене, дори или да те почастам, дори да те повозам у кола. Не, таков некој смисел. Да те купи, да, со пари. Да, јас сум добивала такви, ако не сум ги разбирала што му значи во превод колку кошта. Јас само ке го изигнорирам сето тоа, како да не сум слушнала и... По природа знам да бидам дрска, значи ако усетам дека некој сака да ме омаловажи, иначе не може ни да дојде до тој момент, затоа што сум дрска. Едноставно, таков тип на човек сум како жена. Не, во долја сум во хороскоп и сум оце брза, брзо реагирам, избувлива сум по некогаш, ама кога ќе усетам, имам некоја шесто сетило, ги усекам таквите алфа мажјаци на времето, кога, нели, поактивна бев со настапите, па ако усетам дека некој сака да глуми мачо и дека нешто мисли дека може да прави... Со селечки манери? Значи, јас тоа одма го сечам. Да. Че јас знам да бидам многу дрска. Значи, буквално да бидам онака мушки дрска. О, безобразно, да, значи, да, тука, да. Значи тука никој не сме да се пушта на Бојана, затоа што може не, да не. Се шалам, значи ми се во тој едноставно сега ставам, и не сме. Да, да, ставам гард. Сега и не искрено сме. Заради тоа и фактот што со сопругот заедно. Ја зошто земав ова оружје? На пример ти доаѓа Виктор од екипа, зимаш по глава, бам бам бам, море со качигава појака. Се шегувам без такви работи. Зимаш и слава во треш. Виктор е воспитан, не би направил такво нешто. Океј, идеме понатаму да видиме вака. Аха, ова е интересно. Сум стартувала барем еднаш во животот фраер прва. Ако ми се допаѓа. Дали се пуштате први на дечко? Сум. Да. Да? Па маш ми, јас го стартував. Дали тоа е демоде или па... Зашто демоде? Тоа е храброст. Браво. Нели сепак важи тоа дека мажот треба прв да се пушти на жената? А жената, ако и се допаѓа мажот, углавном ќутат. Не вака сега, значи кога имате... И прават интриги. Кога имате жени кои што, нели, изгледаат само уверено, кои што имаат своји професии, па не мора да се јавни, може да се успешни така во други професии, така на мажите тоа може би им изгледа малко недопирливо. И може би мажите се понекогаш исплашени, односно не се исплашени да не звучи сега малку, онака, чудно, ама некогаш може би се демотивираат заради фактот што мислат дека ќе бидат одбиени, нели? Така да некогаш може би жените треба да го дадат знакот дека мажот треба да се потруди да ја освои, нели? И мажите секако да бидат малце похрабри. Иако апелирам дека и дамите треба да бидат, да останат дами, да не глумиме сега дека треба бидеме само и мажи, и жени, и се, дека сепак жената да треба да биде, автовер, да биде, да биде жена, освојувана. Да. Но да и денешните жена. Мажи може би малку повеќе размислуваат, калкулираат, бројат, размислуваат, да не бидат корпа да не им удри некоја, затоа што тоа е крај на светот, страшно е, егото е повредено. Студриле ли вие корпа на некој маж? Видете, јас, од моето досегашно искуство и патување, јас поголем фраер од мене немам сретнато. Стварно. Да. Сака да ми опишеш некоја случка, да ми раскажеш. Не, со самите. Доволја, например, еве сега, замислен си на турнеја во Австралија. Пример, еве сега имаш слободен овај ден и во Австралија, во Скопје, но не ме е бито каре си. Јас сум, еве, например, тој убавиот, фраер, и сега ти мене сакаш да ми се пуштиш. И ќе го направиш тоа? Ако ти се свиѓам? Не. Да? Значи, се понадам. Значи, во сегашност, сега како изградена личност, како остварена мајка. Сега би можело мене да ме освои само лојалност. Значи на никаква друга фора не би паднала. Да, не, се си има лојалност. Зборам дека со оглед на тоа дека Бојана е во брак, зборам за минатото кога сте биле помлади, дали сте стартувале некогаш вие фраер? Апсолутно. Некој
Се вика му дала ишарет. А, ишарет. Добра, турцизми, добра, добра. Се шегувам, ама мислам дека така некако, нели? Сега може би не значи дека му праќала флаша виски на маса, да, но... Да, да го погледне, ова, на ишарет добро. Ишарет му браќала. Ишарет, знак, ајде, ишарет, да видиме што има понатаму. Сум читала тајно, барем еднаш во животот, пораки на својот партнер. Сум или не сум? Не. Нема да одговорам. Добро. Васко? Добро. Сум потрошила преку 500 евра на облека која никогаш или барам еднаш сум ја носела. Сум. Сум. Да. И ми било криво многу. Најдобро знам да ве разберам за тоа. И тоа најчесто биле импулсивни шопинзи, кои што се базирале на некоја друга нервоза. Од после сваќа. Ама поготово јавни личности ќе облечат, на, ќе купат, например, нешто скапа и само еднаш ќе мора да го облечат. Ама смирува, ама кратко да, трае. Да, шопингот те кратко смирува. Кратко трае. После, кога ко видам шкапот, дека не можам да си го средам, тоа па да, многу ме вознемирува. Така да го правиме ние тоа. А жените. Сте паднали некогаш во она блага, нормална женска депресија? Леле, немам што да носам, а дома имате милиарда облик. Да, да, 100 пати сме паднали. Елена? Секогаш кога имаш повеќе и не знаеш што да носиш. Да, и носиш едно исто. Че, мислам, за по дома. Тие неколку работи често ги да, менуваш. Често ги менуваш. Фиксирана си за тие нешто. Омилени. Браво. И забораваш што имаш горе. Значи дефинитивно не сум бил мрднат. Јас сум добро. Или си да сме мрднати. Или си не ми се вера. Се шегувам. О, сум опцула колега при ефекта нервоза. Сум или не сум? Еве јас ќе одговорам ако на вас ви е страф, јас сум. Вие? Колега? Колега, колешка од естрада, пејачка, така натак. Не. Колешка не и колега, ама сум опцула... Барам дорека возите. Да, во го сообраќајот да, сум опцула многу пати. Да. Кој е вашат став е за скопскиот сообраќај? Елена во Прилеп и во Охрид сигурно не малце полабава, се надевам, или? Многу по... поголема е одговорноста во Скопје да се вози. Да. Многу поголема и... Морам да признам дека е по-мирно во, и во Прилеп и во Охрид е по-мирно за возење. Да? Да. Во Скопје ужас. Бојана тоа ќе го потврди. Барам еднаш во животот емотивно сум манипулирала со некого за одредена цел. Например, со некој дечко, например, не знам да ми помогне за нешто. Или па, не знам, со сопруга, например, да ми купи некој убав подарок. Што е нормална женска манипулација во брак. Не сум, ја не знам да, во емоциите не знам да манипулирам и сум многу искрена и често пати сум го јадала стапот заради фактот што сум била искрена. Не само во емоциите со партнерот, со супругот, јас се емоцијив не сум во секоја релација. Во релација со другарките, во релација со сестра ми. И тоа е многу лошо. И најстрашно што јас го очекувам истиот фидбек назад. Да. А луѓето не се како мене. Да. Тоа сакав да го кажам, дека ние какви што сме, очекуваме и другите да се. Да, ето е тука проблемот. Да, не е така. А сите луѓе не се вложуваат исто? Да. Некој едноставно не сака толку многу да се труди. И ти очекуваш и другите да даваат, да го прават тоа што ти го правиш. Е, тука е проблемот. И повек, тука после се разочаруваш. Да, после се разочаруваш. Апсолутно е тоа така. Не знам дали е тоа само до македонците, ама не знам до што е проблемот. Во права сте голем аплауз за ова интересна игра, за убавите одговори. Браво, во секој случај искрени. Сакам сега да сте наши гледачи, па и гледачки, добро, сепак сте дами, да го откриете вашиот успех. Тајната на вашиот успех, да откриете. Рецептот, како можам да кажам? Формулата на мојот успех е секогаш треба да не ги откриваме предвреме работите, за да ни успеат. Зашто било кој да ви го знае планот или намерата каде треба да одите или кој е вашиот следен чекор, само ќе може да ве сопне во тоа што сте го наумиле или да биде побрз од вас. Да, па да ви направи уште поголем сплет на околности. Да, да, во така правос. Да секогаш, кога ги правиш работите тајно, треба после да излезе. Прво значи да се сработи нештото, па после да... Сакаш да скокни, па си работиш отколку што зборуваш. Метрополис, број 1 радиомрежа. Девојки, за самиот крај, сакам нешто да ми отпеете онака на суба, дали може? Бојана? Можеш. Ајде, што сакаш? Не знам. Сакате нешто заедничко, дуе нешто? Или ајде. Ваше песни? Што сакате? Остава може вас. Заедничко нешто? Што сакаш, Еленче? Не знам. Да се договориме прво. Ајде, имате време.
Ајде на патриотска. Ајде на патриотска. Која? Земја македонска, може? Ајде. Пошто тоа го барат и очекуваат од нас. А писај балкански, не ни е полесно? Може, ако сакаш. 3-4 би, а вие, добро, ја мислам јас. Ти на рефрен получи се. 3-4 Солзи сами капат, прости ми, тешки се ко твоите планини, плаче срце од три страни. Што крвави многу години, плаче срце од три страни. Што крвави многу години. Ей, Македонио, ти си бисер балкански, сплот и Пирин Егејски. Со бистри води вардарски. Браво, сами. Ова емисија докажа се, докажа се. Фала ви за прекрасната емоција која ни ја доведовте на сите, ни овозможивте да уживаме оваа прекрасна вечер 13 февруари, вторник. Фала ви, девојки, што гостувавте во Тереков, ми рече на вистина беше многу мило. Ја немам веќе потреба. Ова беше поздрав од најголемите патриоти во Македонија. Апсолутно. Музиката треба да нас спојува, како што се говоривме, а јас да ви дадам нешто ако сакате, ако не сакате, ќе си го задржам. Сакате, добро. Ова е Сиора, се работи за органска козметика, македонски бренд, кои што имат одлични креми. Значи, ќе уживате, можете... Евелена, јас од се срце посакувам. Еден ден во живота се најдеш сродна душа, па замнала да се мачката со Сиора. Бојана, може Васко да ти помогне на тебе. Такво нешто. Мислам дека имате слушното за Сиора. Брде, капкейк и тоа. Да. Вечер Васко работа ке има. Опа! Таман за роден ден, за роден ден. И љубовни креми овие се. Да. И All Electric, овој за жал не ви ги поклонув овие кацики, тие се за мене. А па јас израдував, мислев мотор ке треба да купуваме са со Елена. Овај, се радам дека во некој народни издание All Electric ке не дари мотори. Се радам дека ке не даре. Може. Дефинитивно, ова емисија беше многу интересна, така да верувам дека ќе... Крене се подобро и дека ова електрика на ден ке не даде и мотори. Фала ви што бевте моји гостинки, на вистина ми разбавивте оваа вечер. Се надам нашата публика и посакувам се најдобро. Се гледаме во ново издание пак со вас две. Сакам некој да ми гостувате со некои нови песни, албуми, успеси и така натака. Елена, фала ти што ви гостуваше. Ова на вистина си многу храбра особа и сум пресрќен што запознав исто и ти, Бојана. Ви посакувам што се најдобро. Како е нашите гледачи, нешто да кажете вие? Одјавете, ајде Бојана, ти одјаве, ти си водителка, одјавете, молам, одјаве. Ајде, превземи. Пред да се одјавам, сакам да ти кажам да бидеш задоволен, среќен и самоуверен и да го правиш ова што го правиш, зашто го правиш одлично. Фала ти. И да намалиш со емоцијата, затоа што така само на себе ќе си направиш. Рак сум у хороскоп. Е, тоа е. Рак сум. Како и да е, драги гледачи, јас мислам дека бевме доволно искрени, да. Доволно емотивни. Доволно распејани, за да ја гледате и следната емисија на Тиреков ми рече и ширете љубов и позитивна енергија за тоа што само така можете да ја добиете назад. А до тогаш во добро здравје да ми останете и да слушате македонска музика. А сега јас ми кажал дека моја емисијата со оглед на тоа дека преска го гледавме спотот на Елена, сега ќе гледаме еден спот од Бојана. И така завршуваме. Чао, чао. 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 Се враќаш ти. Тиреков, ми рече. Тиреков, ми рече.